Pozdrav počitovani gledači, emitujemo vesti. Европската унија има отворена врата за приклучување на нови членки, но македонскиот евроинтегративен пат зависи од уставните измени и ако не ги направиме, тие ќе имаме изолација на место интеграција, рече премиерот Димитар Ковачевски на пресконференција по завршувањето на вториот самит на Европската политичка заедница, што се одржа во Кишињев, Молдавија. Ковачевски уште еднаш искажа подготвеност и поддршка за носењето на одлуките кои треба да ги донесеме ние како наш дел во преговарачката рамка и беше искажена цврстата подготвеност на Европската унија и на Европскиот совет дека тие ќе го исполнат својот дел од преговарачката рамка, а тоа е отворањето на вториот дел од преговорите после скрининг процесот. Ако погледнете во моментот, Европската унија има две граници, едната е надворешната граница, а другата е границата со земјите од Западен Балкан. Во моментов постои отворена врата, постои како никогаш досега волја во овој геополитички момент и подготвеност од страна на земјите членки на Европската унија за проширување, бидејќи процесот на проширување веќе не се смета како потреба на земјите кандидати, туку се смета како заедничка потреба и на земјите кандидати и на самата Европска унија, бидејќи Европската унија без Западен Балкан не е комплетна во целост, рече Ковачевски. Дали сум оптимист? Јас сум рационален оптимист. Верувам во целта и работам на тоа таа цел да се оствари. Што ако не се случат уставните измени? Ако не се случат уставните измени, ќе го имаме тоа што го имавме од 2006 до 2016 година. Наместо интеграција ќе имаме изолација, а видовме како изгледа изолација, рече Ковачевски. Премиерот Димитар Ковачевски заедно со премиерот на Република Албанија Еди Рама имаше заедничка средба со председателот на Украина Володимир Зеленски. Ковачевски беше придружуван од заменик председателот на владата на Република Северна Македонија, задолжен за економски прашања, координација со економските ресори и инвестиции Фатмир Битиќи, а средбата се одржа на маргините на вториот самит на Европската политичка заедница во Кишинев. Тој ја истакна силната поддршка што Северна Македонија ја дава на Украина од почетокот на воената агресија од Русија врз Украина во февруари минатата година. Северна Македонија ја осуди бруталната воена агресија што Русија ја врши врз независна и суверена Украина. Го поддржуваме суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина и незиното право да го трасира самостојно својот пат. Обезбедиме и ќе продолжиме да обезбедуваме поддршка во секоја форма што на Украина и е потребна, истакна меѓу другото премиерот Ковачевски. Барањата на енергетските компании за зголемување на цената на струјата за 13% најверојатно нема да бидат прифатени, изјави министерот за економија Крешник Бектеши одговарајќи на новинарски прашања. Прашањата доаѓаат откако вчера првиот човек на регулаторната комисија за енергетика и водни ресурси Марко Бислимовски соопшти дека до регулаторната комисија за енергетика од операторите се веќе пристигнати сите барања за цената на струјата, а доколку тие бидат прифатени, нејзиното зголемување од 1 јули ќе биде за 13%. Бектеши изјави дека од страна на електрани на Северна Македонија се уште не е доставена информација до владата врз основа на која таа треба да утврди цена со која државната електростопанство на Македонија ќе учествува на тендерот што ќе биде објавен од Evona Home како универзален снабдувач. Цената која ја нуди ЕСМА кон Evona Home се разгледува на затворена седница на владата. Откако ќе имаме барање од страната на електростопанство на Македонија, ќе бидете известени на времено. Но тоа ќе биде согласно интересите на граѓаните и на државата во целина и заштита на животниот стандард во нашата држава, изјави Бектеши. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека во согласност со законот за празниците на Република Северна Македонија, денес 2 јуни, петок 2023 година, духовден, петок пред духовден, е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед во Република Северна Македонија. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во Дебар во тек е целосна реконструкција на објектот на противпожарната единица. Првиот човек на единицата, Джетар Мифтаровски, информираше дека динамиката на работите се одвива во најдобар ред. Според него се очекува наскоро да се финализираат работите. Станува збор за промена на покривот на објектот, промена на прозорите, промена на вратите како и санитарниот чвор. Активноста се реализира во рамките на проектот на Општина Дебар, кој е добиен преку Планскиот центар на Југозападниот регион. Висината на средствата е над 80.000 евра, вели Мифтаровски и додава дека деновиве посета на работите реализираше градоначалникот Хекуран Дука. По реализација на овој проект, единицата ќе има одлични услови за работа.
Оваа година, но и изминатите години во просек социјална помош добиваат во општините Девар и Центар Жупа нешто повеќе од 750 семејства. Директор на Центарот за социјални работи во Дебар Крешник Пачуку информираше дека социјалната помош се исплаќа редовно. Треба да се нагласи дека бројот на членови на наведените семејства изнесува над 3500 велат во Центарот за социјални работи. По оваа институција истакнуваат дека во согласност со законот и препораките на Министерството за труд и социјална политика се вршат контроли во врска со исполнувањето на условите на семејствата кои добиваат социјална помош. Вчера во Центарот за култура во Дебар беше отворена изложбата на ученици од деветолетката Саид Најдени посветена на 1 јуни денот на детето. Оваа изложба со цртежи на учениците од наведената деветолетка и тоа од 6-те, 7-те, 8-те и 9-те одделенија ја координираше професорката по ликовно воспитување Албулена Реджа Каба. Изложбата преполна со цртежи ја промовираше Каба, која рече дека е задоволна од цртежите на учениците. Директорот на основното училиште Арсим Мифтари меѓу другото нагласува дека оваа активност целосно е посветена на денот на детето, а учениците заедно со координаторката на проектот дале свој придонес посветен на денот на децата. Со стартот на пролетта во нашата општина граѓанските здруженија организираа еколошки акции. Во овој правец посебно се мощни успешни акциите на здружењето Центар за одажлив развој на заедницата во Дебар. Активностите на ова здружение се поддржани од страна на локалните власти. Според представници на здружението во наредните денови ќе продолжат еколошките акции како во градот, така и во периферијата на градот. Во наведените активности ќе бидат вклучени неколку здруженија поддржани од Општина Дебар, комуналното предпријатие и други институции. Продолжува зголемениот доток на вода од реките во Дебарското езеро. Деновиве реките Радика, Црн Дрим и реките кои се во општина Центар Жупа имаат зголемен доток на вода. Зголемениот доток го полни Дебарското езеро и нивото на езерото е повисоко. Здружението на спортските риболовци Трофта информираше дека ако вака продолжи дотокот на вода, наскоро ќе биде постигнат и максимумот, односно максималната кота. Сега езерото е полно, почнувајќи од Косоврашки мост па се до местноста Три чешми. Имајќи предвид дека се наоѓаме во месец јуни, а езерото е преполно со вода, се очекува производството на електрична енергија во хидроцентралата Шпилје да биде на потребното ниво. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.